Едниот нарекуваат железничка станица Крупиште, другија именуваат како населба Ванчо Прќ, трети пак популарно и шеговино ја препознаваат како Крупишки Ватикан. Населбата позната по жители кои се скромни, сиромашни, но досетливи, нема одговор зошто ја нарекуваат најмала, необична и интересна. При посетата на екипата на Емнет телевизија можеше да се насети оригиналното битисување на жителите од ова место, кои се родени и израснати тука, поминувајќи го секој свој ден од животниот век покрај железничките шини, преспивајќи како подстанари, живеејќи како кирајџи, во домовите што некогаш им ги изградиле некогашните големи државни предпријатија за потребите на рудниците Злетово и за потребите на земјоделскиот комбинат ЗИК Црвена Звезда. Од она што го разбрав, мене остана нивната интересна идеја и предлог за сваќањето на градоначелничката функција. Овие луѓе од актуелниот градоначелник имаат идеја да го стават во улога на дедомраз и бараат до нова година да им ги подари куќите кои со деценији се во нивно владение. Дали постои таква можност? Па, ние како совет веќе имавме донесено една таква одлука да овие објекти без надоместок ги преотстапиме на моменталните корисници кои што ги користат овие објекти, меѓутоа тоа не е во согласно со законот и нормално дека мора да ги почитуваме позитивните законски одредби на постоечките закони. Зоран Костовски е роден во една од овие куќи и неговите браќа и сестри и внуци исто така. Дел од нив одамна го напуштиле огништето преселувајќи се на места каде има поквалитетен начин на живот. Многу ми наостанале, а повеќето од некогаш заминатите, соочени со економски и сместувачки потешкоти, повторно се враќаат во куќарките кои на свој трошок ги реновираат, бидејќи условите за нормално живење не се добри. Гледам го ја по условите. Условите се никакви тука. Зошто? Па нема канализација, нема, усто немаш купатило, немаш други работи. Е, водовод со водовод, а канализацијата е застарена, не е спроведена, требаше да се спроведе, да се изведе. На селбата се вика Ванчо Прќ. А од која година фигурира? Од 47. Кој е напоено? Колку луѓе има? Па има 14 до 16, така се. Не е лесно да се биде жител на Крупишки Ватикан. Не е лесно да имаш идеи на мала држава која под стаклено звоно ги чува идеите за идеално функционирање на држава во држава, во која од низа проблеми во моментов е најтежок сообраќајно инфраструктурниот и огромните камиони кои минуваат под прозор. Многу, многу у близина. Јас сега автовато што се прави до вчера имаме проблеми тука. Зошто? Епа, мината многу е блиско. Врати джамо и јас се отвориме тоа, не може да се белеме, а секој годината тука не бива. Сепак, да се вратиме на проблемот кој уште еднаш подсетува дека желбите се едно, но законот ја манифестира суровата реалност, а таа е дека на лицитација и продажба многу од жителите можеби и ќе ги загубат и овие скромни куќерки. Овие куќи се упишени во собственост на Општина Карвинци, и согласно постоечката и важечка законска регулатива за отуѓување на подвижни и недвижни ствари по собственост на општините ќе може да се отуѓуваат само по пат на јавна аукција, што значи дека доколку има заинтересирани лица за купување на овие објекти ќе мора Советот на Општина Карвинци да донесе претходно одлука за отуѓување, потоа ќе следува постапка за процена на објектите и по одредување на почетна цена овие објекти ќе бидат понудени на јавна лицитација. На јавната лицитација нормално согласно постоечките важечки законски регулативи кој ќе постигне највисока цена тој ќе ги купи овие објекти. Карвинската локална самоуправа вели дека состојбата засега е статус кво, иако би сакале во целост да им излезат во пресрет новие граѓани, примената на законот можеби ќе ги освести богатите бизнисмени на јавните надавања да понудат откупни цени за куќарките кои пак нема да им одговараат на сиромашните жители на Крупишката населба Ванчо Прќ.